Објавени се подраматични снимки на кои се гледаат туристи на вулканот Етна како трчаат за да избегаат од најлошото додека пепелта се излева од кратерот на вулканот. Се смета дека дел од југоисточниот кратер на познатиот вулкан бил нарушен кратко по 11 часот по локално време во понеделник, соопштија властите. И преплашените туристи што го посетуваа вулканот на италијанскиот остров Сицилија беа принудени да бегаат за да избегаат од најлошото, бидејќи џиновскиот облак од пепел дојде по нив, но изненадувачки. На снимката се гледаат и некои од нив како одбиваат да заминат се додека не застанат за да направат неколку фотографии од монструозните облаци. Туристите можат да ја посетат планината Етна, висока 3300 метри, преку водени тури, иако до некои делови од вулканот може да се стигне независно. Семејство од Македонија кое живее во САД објави видео на социјалните мрежи на кое се гледа колку на македонците во странство им недостасува нивниот дом Македонија. На видеото таткото ги изненадува децата кажувајќи им дека за неколку часа ќе одат на одмор. Децата не можеа да ги сокријат солзите и радоста дека повторно ќе бидат дома во Македонија. Видеото завршува со децата кои се во преградка на нивните баба и дедо. Албанија, до неодамна скриена дестинација на Европа, се соочува со експлозивен раст на туризмот што може сериозно да ја загрози одржливоста на локалните заедници и животната средина. Од 2015 година, бројот на туристи во земјата речиси се зголеми за 3 пати, од 3 милиони во тоа време на дури 10 милиони во 2023 година, што представува зголемување од 56% во однос на нивоата пред пандемијата. Албанската влада очекува овој број да се зголеми на 30 милиони годишно до 2030 година, што би значило дека земјата прима повеќе туристи отколку што моментално примаат Португалија или Хрватска. Белата куќа објави нов официјален портрет на американскиот претседател Доналд Трамп, кој го прикажува во малку потемно осветлување од портретот објавен пред неговата инаугурација во јануари. На најновиот портрет, Трамп носи препознатлива црвена вратоврска, а неговото лице е нагласено со длабоко засенчување, наведува CBS. Лицето на Трамп беше посветло осветлено на портретот објавен претходно оваа година, каде што носи сина вратоврска. Предходната фотографија имаше американско знаме во позадина, додека новата верзија го прикажува Трамп пред црна позадина. Двете фотографии ги направи главниот фотограф на Белата куќа, Даниел Торок.